Уставен суд очекува државата да се заложи да се надмине сериозната ситуација во која се наоѓа за да може да функционира. Ова произлигува по блокадата во собранието за избор на нови судии. Доколку до декември не се изберат нови судии, Уставниот суд ќе биде дефинитивно блокиран и ќе биде прогласена уставна криза. Предупредувањето го испрати председателката на судот Добрила Кацарска, посредбата со Пендаровски, Ковачевски и Џафери. Состојбата во Уставниот суд е сериозна. Со 4 судии помалку отколку што предвидел Уставот. На секоја седница има по 1 до 2 предмети кои не добиваат мнозинство и се одолговлекуваат за неизвесен период. Оваа состојба трае повеќе од 6 месеци, а Уставниот суд точно 1 година е без третина од судиите. Со ваква ситуација, судот се соочува за прв пат. Со секој поминат ден, граѓаните трпат штети, бидејќи нивни иницијативи и предмети се одложуваат. Од Собранието на Северна Македонија информираат дека председателката побарала поддршка од председателот на државата, премиерот и председателот на Собранието за воведување уставна тужба со која би се отворила можност граѓаните да стигнат побрзо до очекуваната правда, без да ја бараат истата од меѓународните судови. Председателот Џафери секогаш давал поддршка за независноста на судската власт. За жал, со сета негова добра волја, постапката за избор на нови судии е заглавена во Комисијата за избори и именувања. И единствено што може е да се апелира до колегите да се однесуваат државнички и да овозможат нормално функционирање во интерес на граѓаните. Кацарска рече дека нема намера неформално да се среќава со политички партии за да разговара на оваа тема.